Од утре дијабетичарите нема да треба да одат кај матичен лекар за да им се издаде рецепт за инсулинска терапија, туку директно во инсулинска аптека ќе можат да си ја подигнат месечната терапија. Едноставно што треба е осигурениците што подигнуваат редовно инсулин еднаш годишно да одат кај својот матичен лекар и да добијат упат за специјалист, кој во Центарот за дијабетес ќе им издаде барање за издавање инсулинска терапија. Станува збор за нов проект на фондот, со кој ќе се олесни пристапот до лекови за различни групи осигуреници. Оваа новина засега голема група од 70.000 осигуреници во Македонија, кои примаат инсулин како редовна дневна терапија, а од нив 300 до 400 се деца. По иницијатива на Здруженијата на родители со деца кои имаат дијабетес и на дијабетичари, фондот утврди дека апсолутно е непотребно издавање рецепт за подигнување инсулин. Во аптеката на Општа болница во Кочани не информираат дека во општина Кочани има вкупно 630 пациенти, од кои 30 до 35 се од дијабет тип 1. Инсулинот редовно се испорачува од страна на Министерството до 10-ти секој месец. Апчиња и ленти се очекува писмена најава од страна на Министерството кое ќе почне со испорака. Сѐ уште се чека испорака на нови апарати и нови ленти. Се издава само со барање.